Здружението за македонско-германско пријателство и соработка од Битола синоќа го организираше божиќниот концерт. Овој концерт во Битола е веќе традиционален, а првиот беше организиран во 1998 година. На концертот настапија младинскиот женски хор на КУТ Стив Наумов и детскиот хор Ѕвончиња. Нашето здружение во самиот наслов го носи Здружение за македонско-германско пријателство и соработка и затоа секогаш имаме како германски елемент, така и македонски елемент. И овој божиќен концерт е поддржан од страна на Германската амбасада во Скопје и Гете институтот. Вечерва, на наше огромно задоволство, ни гостува и аташето за култура. Здружението во иднина планира проширување и збогатување на оваа соработка со Германската амбасада. Секое културно-уметничко друштво во Битола кое што изразило досега желба, ние сме се потрудиле. Меѓу другото, можам да истакнам дека и Културно-уметничкото друштво Стив Наумов 97 година гостуваше на Еуротреф 97 во Германија и таму настапи со една прекрасна програма, каде што имаше над 2500 учесници. Така да јас верувам, а знаете, на битолската публика е познато дека и со театарски претстави сме гостувале во Германија. Германската амбасада и Гете институтот организираат бројни манифестации не само во главниот град, туку и во Битола, каде граѓаните покажуваат интерес за истите манифестации. Vielleicht bekannt unser Filmfestival, das wir auch in Организираме доста манифестации и поддржуваме, како што е и филмскиот фестивал, кој што се случуваше пред два месеци отприлика во Битола и беше своевиден голем успех и затоа ги поддржуваме и овие манифестации, како што е вечерашнава. На концертот младинскиот женски хор и детскиот хор Ѕвончиња се претставија со песни на германски и македонски јазик, кои традиционално се пеат во овие две земји во предпразничните денови.